Хонда ја отвори годинешната сезона мото новитети со релансираниот CB 300R, со кој се комплетира уникатната Neo Sport Cafe линија. Познат по својот градски карактер, на овој моторцикл не му е туѓо да излезе и на отворен пат. Токму во таа насока се и подобрувањата на моделот за 2022. Агрегатот од 286 кубни сантиметри сега со Евро 5 норми е навиен на 31 коњска сила и лесно оди преку 9000 вртежи во минута. Но поважно е што вртежен момент е порамномерно распределен, давајќи му нова доза агилност на овој дури 144 килограми тежок моторцикл. За тоа придонесува и новата Шоа предна вилјушка, додека задниот моноамортизер е со подесување на преднапрегањето. Рамката комбинирана од челици со различна цврстина остана иста, а сопирачкиот монопливачки диск напред е со четири клипа. Техничките измени се заокружени со интернационална мерна единица која го контролира и системот против блокирање. Новиот материјал за седиштето го подобрува комфорот, а лед осветлувањето безбедноста. Заедно со модерната кафе рейсер естетика, овој моторцикл може да се пофали со ниски трошоци за одржување и економичноста која му овозможува со еден резервоар да помине повеќе од 300 километри. Лоша страна, како и досега, останува слабата патна брзина, компензирана со цената од 5500 евра.